Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосављевиќ, вие следите емисијата Заспи ако можеш. Во претходните неколку месеци со актуелниот гостин, вечерашниот гостин, имавме неколку изворедни разговори кои што се однесуваа на ајде речеме по новата историја на Македонија, конкретно на оние бурни времења кога Југославија се распаѓаше и Македонија дојде во состојба да прогласи независност. Моментите кога се појави прв пат плурализам во земјата, феноменални објаснувања даде тогаш мојот соговорник. Сега е време да веламе да влеземе во денешниот миг, во актуелниот момент, каде што исто така се случуваат, па веројатно бурни настани. Разговарам со амбасадорот Ивица Боцевски. Добра вечер. Добра вечер, добро најдов. Боцевски, не можеме да избегаме прво од она што е убер-хипер актуелно. Овие 2 дена се појави Артан Груби, не само што се појави, туку се појави на граница, практично се пријави во државата после 14 месеци бегство. Го приведоа, неколку часа помина во истражен затвор, а потоа обвинителството донесе одлука да оди во куќен притвор. Во моментов кога се снима оваа емисија, така е. Не верувам дека ќе има некоја промена до емитувањето, меѓутоа имаме страшно бурна реакција на јавноста, едноставно човек кој што е осомничен за проневера на огромни пари и човек кој што во голема мера се смета за еден од символите на злото, дури ќе кажам, на претходната власт. Ете така, некако ношалантно дојде во земјата по 14 месеци бегство и сега од дома ќе наблюдува што се случува практично. Драган, знаеш дека мојот принцип на водење на дебата, мојот принцип, меѓу другото, на водење на животот, е секогаш да ги изострувам моите ставови низ судир, меѓутоа низ еден достоинствен и правичен судир. На мртов германец нож не се вади. Во оваа емисија дискутиравме за Артан Груби и јас ги кажам моите ставови, кои што не беа нималку нежни. Во моментот кога се играше фудбал во канцеларијата на Груби, во моментот кога квази новинари пеа националистички косовски песни во кабинетот на премиерот на Република Македонија Тала Џафери, во моментите кога Артан Груби жареше и палеше, во моментите кога Артан Груби беше клучен во носењето на Бехтел и Јенка овде во една практика која што во најмала рака може да се нарече коруптивна и така натаму, така што јас тогаш се изјаснив во однос на него. Сега, кога тоа е политичка нула, кога неговиот живот, неговата слобода виси на конец, кога за неговиот живот и неговата слобода тој најмалку разговара, туку се разговара на некои други места и некои други луѓе, ке си кажат тие нека зборуваат во однос на ова што се случило. И јас само сметам дека ќе оставаме правдата да си го каже своето, односно низ една постапка Артан Груби да се искаже во однос на тоа што е обвинувам. Во однос на сите други сеќавања, повторно ќе кажам, ќе ги оставам оние кои што ги готват, кои што ги спремаат и кои што ги спроведуваат овие работи, нека да се изјаснуваат. Во однос на политиката на Артан Груби сум го кажал своето. Кога беше најмоќен, кога беше на врвот. Добро, принципирано. Сега кога е на дното, сега да ги оставиме врапците, нели, да го поганат орелот кога е на дното. Врапците знаеме колкава им е вредноста. А во борба треба пак да се вклучиме против оние кои што нормално зборуваме, ја кројат реалноста, ја кројат политиката, ги кројат работите на начин на кој што јас сметам дека не одговара на Македонија. Тогаш ќе се кажам своето. А како што реков, за човек чисто живот, животот не, меѓутоа чија што слобода, чија што иднина, чија што судбина, се разговара во некои мрачни одаи, јас немам намера да се изјаснам. Ке се изјаснуваат тие што разговараат во мрачни одаи околу неговата судбина. Јас немам намера тоа да го зборувам. Добро, принципиелно, иако мора, јас за интересната ќе кажам дека факт е дека многумина сметаат дека неговото пуштање во домашен притвор е еден вид шлаканица за сите обични граѓани, дека се прави разлика практично, дури некои адвокати, ако не се лажам, рекоа сега имате разлика меѓу обичен граѓанин кој што заглавува притвор за многу помали дејанија
и имате човек кој што е повторно ќе речам осомничен за големи проневери. Добро, Драган, ама ова е само една низа, сега да се разбереме. Не е ова прво, Прво ниту апсолутно последно. Се плашам дека не е ни последно, да. Сеќаваме ли за она кога Катица Јанева зборуваше дека некому не му приличи, нели, притвор затоа што бил како беше совесен граѓанин или Да. така натаму. Сеќаваме во оваа држава кога се изгради еден орган вон уставот и вон законите кој што делуваше како кенгурски суд, Зборувате за СЈО, се за разбира. СЈО, чии што членови не сака да дојдат во собрание, не може да ги избркаат од една амбасада во Македонија. И сега ние зборуваме за ние сме изненадени. Да. Проблемот е и прашањето е кога ќе престанеме да се изненадуваме. Но правилно ли е да прашање. престанеме да се изненадуваме, Буцевски? Ќе престанеме да се изненадуваме кога правдата ќе биде испорачувана. Додека правдата не биде испорачувана, нормално дека ќе се изненадуваме. Значи, во овој случај, значи, очигледно дека далеку сме од правдата. Се плашам дека е така, политичките партии се препукуваат меѓусебно, кој е за што, кој е виновен, кој ќе одговара и така натаму. Ќе продолжиме да го следиме, се разбира, случајот и процесот. Фактите велат дека Артан Груби, тоа како има многу работи да одговара пред судовите во Македонија, процесот секако почнува. Со самото негово појавување, дефинитивно и тој самиот одлучил да се изјасни. Сега што ќе се случува понатаму останува да видиме. Втората тема која што некако падна во сенка за момент на случајот Артан Груби, а за која што сакам да разговарам со вас, амбасадоре, се разбира она што го обзнани премиерот Христијан Мицкоски, имено можноста за која што многу сериозно се разговара, така вели, во не само британски кругови, туку на многу високи места низ континентот, а тоа е за брз прием на Македонија во Европската унија, дури можеби и во текот на следната 2027 година, заедно со Украина, прилично така, едно чувствително прашање, и Црна Гора и Албанија. Србија интересно не се спомнува во Се овој спомнува, контекст. значи затоа што ова што го обзнани премиерот не е веќе тајна. Имаше еден многу поширок текст Frankfurter Allgemeine Zeitung преку нивниот прилично добро информиран новинар Мартенс, дописник нели? Мартенс, точно. Каде што се пренесени меѓу другото изјава на премиерот Мицкоски, премиерот Вучич и на еврокомесарката Кос. Јас го разбирам премиерот во нашиот случај зошто е воздржан и го разбирам зошто повикува на една дебата каде што треба да се формулира македонскиот став. Нормално дека е воздржан затоа што секогаш Македонија имаше мачка во вреќа кога станува збор нели за европското обединување. И пред да појдеме во темата, тука сакам една работа да расчистиме и околу една точка треба веќе да го завршиме муабетот и да затвориме таа дебата. Имено во македонската јавност многу често се дебатира што би било, кога би било, односно што македонските политичари пропуштиле, а што доколку било реализирано веќе кога сме биле во Европа. Но тоа не значи ништо. Не, сакам да кажам, немало таква ситуација. Македонија немала шанса, Македонија никогаш немала отворена врата за полноправно членство во Европската унија. Да бидеме на чисто. Тоа е јасно, јас не знам Не е зашто. јасно. Не е јасно, затоа што често во нашата политичка дебата го имаме ова. Па некој не оддалечувал од Европа, па само што нели не сме влегле, па заради овој потек, оној потек, не знам. Ова не е точно. Ова не се случило, па не знам преименување на аеродромот и така натаму, немало такви работи. Значи Македонија, за Македонија никогаш не била донесена одлука за прием. Од она што го знаеме до сега, кога во Европската унија ќе се донесе одлука за прием на идна земја членка, ништо не може да го спречи нивниот прием. Па дури и земјата да се однесува најнеразумно, а имало такви случаи. Имало такви случаи. Во сите досегашни проширувања на Европската унија. Значи, за Македонија одлуката никогаш не е дошла. Тука да сме на чисто. Исто така, до сега не постоел лидер на Македонија, председател или премиер, кој што работел против европската интеграција. Секој лидер на Македонија, и председател, и премиер, шансата што имал ја користил до максимум. Секој од нив е свесен што треба да иде. Исто така има една друга теза која што во последно време провејува дека некакви си олигархиски структури, не знам,
во стопанството на Македонија биле против влезот на Македонија во Европската унија, затоа што на тој начин ги губеле коруптивно стекнатите монополски позиции, демек тоа ќе ги чинело. И тоа не е точно. Значи, еве, да се обидеме да именуваме еден бизнисмен кој што бил против влезот на Македонија во Европската унија и кој што активно работел, лобирал, финансирал медиуми со цел или партии со цел Македонија да не влезе во Европската унија, нема. Не познам ни јас таков случај, да. Не заради тоа што не се уплашени дел од овие кои што имаат монополи, стекнати, коруптивно направени и така натаму, не дека немаат, меѓутоа свесни се за тоа дека политички не е опортуно за нив, затоа што, пазете, бизнисот многу вешто си прави политичка анализа на својата позиција. Тие се многу свесни каде функционираат. Кој останува друг? Длабоката држава, предпоставувам. И тука нема. Озна удба. Остај тоа се. Значи, ајде и тоа да го расчистиме. Длабоката држава работи за кого? За политиката. Значи, длабоката држава, ако тргне да работи против политиката, ќе ги распуштат, ќе ги распуштат, ќе ги сменат, ќе ги отпуштат најактивните од работа и толку. Буната завршува за помалку од 24 часа. Нема таква работа. Значи, некоја длабока држава се не постоело така. Значи, во Македонија Овако им ги уништувате со ништата на теоретичарите на заговор со оваков став. Ма така е. Така, значи, пази, се знае, не затоа се вели служба, службата некому служи. Кому служи? На политиката. Сама на себе, да. ќе речат. Значи, ајде анализирате гипотезите на тие што ги викаме, или служби за разузнавање за едно за друго. Има нешто што иде против интересот на политиката? Нема. Никогаш нема. Глупости се тоа. Значи, теории на заговор, затоа што, види, сите ние кога сакаме да се опуштаме, сакаме да прочитаме добар трилер или да видиме добар филм. Меѓутоа, во светот на реалноста, во светот на фактите се живее. Сега да го дадеме прилогот кон оваа дебата. Повелете. Под кои услови Македонија треба, значи мојот став, сакам да го искажам јавно и јасно сега. Доколку тоа што го пишува во текстот на Мартенс е тоа што е ставено на маса. Доколку тоа што е ставено на маса наликува на сондажата што ја вршеше председателот Макрон со лидерите на Балканот, на времето со Вучич, со Рама, со Пендаровски и така натаму, тогаш мојот став е дека тоа треба да се прифати, да се зграпчи и активно да се лобира тоа да се спроведе. Ако е тоа ставено на маса. Добро. Што Ајде е го тоа? расчистиме што е тоа. Што е За тоа? тие што можеби не знаат. Што е тоа? Тоа е македонски влез во единствениот пазар. Влезе ли Македонија во единствениот пазар, европската интеграција е завршена. Интеграцијата во Европската унија е завршена. Добро. Значи, Европската унија не е ништо повеќе од единствениот пазар. Па добро, сега некој ќе рече Остави тоа го се тоа. вредности, Не, тоа е види. дипломатија, тоа е. Поезијата да оставиме на страна. Збориме за реалноста. Добро, брутално. Институционално што е Европската унија? Единствениот пазар. Што е Европската комисија? Регулатор на единствениот пазар. Што е Европскиот суд на правдата во Луксембург? Суд што ги решава споровите што излегуваат од функционирањето на единствениот пазар. Што е Советот на Европската унија? Тоа е, нели, средба на шефовите на државите и на владите, која што, нели, одлучува за прашања поврзани со функционирањето на заедничкиот пазар. И го имаме Европскиот парламент, каде што треба, нели, да се прави некаква си демократска контрола врз целиот овој процес. Овој дел од Унијата од почетокот до денеска е функционален. Кон овој дел се додава една политичка димензија, нели? Точно. Која што е помалку или повеќе успешна. Во моментов многу помалку. Се мораме тоа да го констатираме. Меѓутоа, основата, фундаментот на Европската унија е единствениот пазар. Сушност ова е показател дека Европската унија не е во состојба дека ќе се распаѓа како што навиваат можеби некои, нема. затоа што фундаментот е цврст. Па цврст е фундаментот и за тој фундамент стојат јасните економски интереси и на бизнис елитите, и на граѓаните. А исто така сега со сите своји слабости во Европската унија има една жестока демократска дебата. До сега, барем од кога јас следам политика, а и претходно што читаме, после Втората светска војна да ставиме и така натаму, ниту во демократски услови, секогаш кога има жестока дебата и така натаму, многу ретко доаѓаше до распад на еден ваков поредок. Брекзит можеме само да го земеме како изолиран случај. Нема друго.
дури ни Шпанија, дури ни Белгија, дури ни Обединетото кралство никаде не дојде до распад. Меѓутоа, зошто? Затоа што фундаментите се стабилни. Фундаментот е единствениот пазар. Тоа е тоа. Со единствениот пазар ние имаме преку 80% од нашата трговска размена, што значи дека ние сме де факто дел од тој единствен пазар. Ние живееме, јадеме заради тој единствен пазар, да се разбереме. Заради спогодбата за стабилизација и асоциација, која што ги регулира нашите основи. Не само тоа, преговорите за влез во единствениот пазар исцрпуваат на времето се велеше 95%, не е повеќе. 98% од се што е европско аки е тоа. Добро, меѓутоа нас толку не измалтретираа со политички прашања што ние имаме впечаток што не е точен. Се разбира дека речиси нашето прашање исклучиво политичко, а не. Зошто? Затоа што прашањето на влез е политичко прашање. И затоа што немаше политичка одлука за влез на Македонија во Европската унија. Зошто и дозволи на Грција да не мрцвари 30 години? Немаше политичка одлука. И тоа одговараше. И потоа Франција направи бајпас за да продолжи Бугарија. Зад Грција не направи само, ама не, зошто само Франција обвинуваме? Која беше првата земја која што стави вето, ама го сокри? Данска или Холандија? Германија. Германија се извинува? Зошто чекавме? Чекавме нели Германија во Бундестагот да донесе. Така беше, и колку чекавме? Година дена. Па потоа уште, но секогаш се наоѓа некоја процедурална заврзлама, да. Црногорците се во еден невиден залет. Меѓутоа, оние вистинските познавачи велат полека малку. Нив се разбира политички им одговара ке имаат избори, нели? Им одговара да го веат знамето колку што е можно повисоко и така натаму. Меѓутоа, тоа е суштинска. Добро, но суштината велиме. Вие велите, окей, влезот во економскиот пазар. Ајде да се вратиме. Се враќаме. Значи, па тоа е тоа. Значи, тоа се исцрпува. Тоа е тоа што ни е потребно. Добро, меѓутоа противниците на овој пристап. Зошто? Влезот во единствениот пазар автоматски значи 4 слободи ги користиме. Слобода на движење на граѓани, на стоки, услуги и капитал. Што значи слобода на движење на граѓани? Нема веќе потреба од бугарски пасоши. Со македонскиот пасош можеш да работиш каде и да се одиш каде и да живееш, да се настаниш, можат и они овдека да доаѓаат. Например, еве што значи тоа за студентите? Во моментов, не знам дали знаете, не може да се запише, во Љубљана може да се пишуваат наши студенти скоро на сите факултети. Па затоа ги има многу, да. Не може да се запишат на медицинскиот факултет. Тој е ограничен само на државјани на ЕУ и на земји членки на единствениот економски простор. А тоа што и Швајцарија така е. Да. Зошто? Заради принципот на слобода на движење на граѓаните. Ова е добро да се Не, мораме да го објасниме, апсолутно. Мораме да го објасниме. Значи целокупните овие директивите што се согласуваме и така натаму. Сето тоа произлегува од тоа. Вие немате единствен пазар. Ако не ви е регулиран протокот на луѓе, стока, патници и капитал. Најчесто тоа се случува во федерација. Европската унија се труди да го направи тоа во еден чуден сплет кој што не е ни федерација, ни конфедерација, нешто е, да. Според Римскиот договор, нели, од 1957, се поблиска унија, најверојатно еден ден федерација, нели. Ама сега не Добро, тоа е амбицијата, да. Политички нели не е опортуно да се каже, има многу големи противници за тоа. Сакам да кажам, ако и предпоставувам, имајќи предвид, не е невешт и не информиран премиерот Рама, исто така и претседателот Вучич, не за жабе едниот и другиот веднаш се истрча и кажа нам не ни треба вето. Ако е ова на маса. Дури ако не се лажам, босанскиот министер за надворешни работи исто така се изјасни. Не го бил. Уште поубаво. Значи сакам да кажам. Кој вели со двете раце би влегли ако е. Значи збориме како се крои политика меѓународни односи. Еве пак тие теории на заговор да ги разбиеме дека има таму некакви, знаеш, мрачни соби и така натаму. Има и тоа, не дека го нема. Меѓутоа главно политика се крои вака на јавната сцена. Драган. Значи они ги слушаат сигналите и велат одговараме на сигналите. Да ни одговара, сакаме. Значи, ние треба да кажеме јасно и гласно. Дека сме за, според вас. Дозволи. Значи, да ги ставам точките. Ако 2027 година ние влегуваме во единствениот пазар, ние веднаш треба да кажеме за. При тоа, треба да побараме и веднаш да ни бидат пристапни структурните и кохезивните фондови, кои што сега се менуваат, ќе се викаат поинаку, и поинаку ќе се делуваат, меѓутоа, и тоа не е значено. И
преговори за влез во Шенген зоната, за уведување на еврото, на крајот доаѓа, се смеа сите го кажем, ОЕЦД, кој што го затвара овој комплекс на прашање и тука завршува нашата европска интеграција. Бугарија и Романија и Хрватска уште преговарат за ова последно во ОЕЦД. Значи, ајде едно по едно да идеме. Членството во единствениот пазар е тоа што ги крева економиите. После влезот во Европската унија, правени се економски истражувања. Благодарение на влезот во единствениот пазар се вели дека над 80-90%, сега се нови испитувања, се едно време вика 75, не е поише, од економскиот раст се ја прави моќта на пазарот. Фирмите се прилагодуваат. Оние кои што не успеваат да се прилагодуваат, тука кислородот исчезнува, колабираат. Меѓутоа, другите се јавуваат. Значи, оној, како се вика, она креативна деструкција на капитализмот, како што ја нарекува Шумпетер, доаѓа до израз. Значи, она што го гледаме на крајот, еве, кога одиме да посетиме соседна Бугарија, да земе како пример. Неспоредлива е, нема тука што. Иако некој сака да рече, не неспоредлива е. Преобразбата на Софија, еве, која гледаме, е невидена. Како деца памтиме кога сме оделени во Грција во времето на Југославија. Кога гледавме оној рапиден скок што го направи за една деценија Грција. Тоа е тоа. Значи, единствениот пазар го нуди овој момент. Го јасно, го разбравме ова. Меѓутоа, што е со политичкиот момент? Сега мора да влеземе во тоа. Што значи тоа? Значи, инсистирањето на противниците на овој пристап, ај така да ги наречеме, е дека или влегувате целосно, или не влегувате во приказната. Или имате право на свој секај, како се викаат овие комесар, или имате право на вето, или не сте член. Што ќе ни се? Како што ќе ни се? Што ќе ни се, ајде. Сега вие ова практично го објаснувате, мене тоа ми се допаѓа. Па принципот на еднаквост е тоа, вие влегувате како помалку вредни, како да ви кажам. Драган, кого праќаат бе у Брисел за европратеник и за еврокомесар? Кого праќаат? Тој што сакаат да го промовираат во политиката? Кого праќаше Македонија во Белград, во федералните институции, во партијата и во федерацијата? Тој што сака да го шутнат од тука и да го пензионираат, веќе никаде не го види. Добро. Па се искрено зборуваме. Значи тоа е форма на пензија. Добро, ова брутално звучи, морам да признам ботински. Но дали државата со ова... Дозволи. Не, значи, и ја не вулгаризирам, него реално зборувам. Значи, тоа што нам ни е потребно во моментот е влезот во единствениот пазар. Не значи дека нема да бидеме застапени во институциите. Нема да имаме право на глас. А кога немате право на глас, не сте полноправен член, тоа е факт. А сега што сме? Сега не сме никаков. Не, сега што сме? Дали со спогодбата за стабилизација и асоциација мораме да ги усогласуваме, да се усогласуваме кон регулативата на ЕУ? Па ние секако се усогласуваме, добро. Па што е разлика? Ајде да прочитаме еден коментар. Дозволи што е разликата. Тогаш ќе бидеме членка. Ќе бидеме внатре во единствениот пазар. Тоа е голема разлика. Сега. Кои се минусите, да видиме само. Минуси се два. Првиот минус е овој, кој што некои фирми, кои што сме ги сметале за успешни, ќе пропаснат. Што им не е минус? На нивно место ќе дојдат други, кои што на поздрави основи ќе кројат економија. Капитализмот не познава празен простор. Меѓутоа, другиот минус е ова прашањето што го зборуваме за демографијата. Во моментот кога нашите граѓани ги имаат 4 слободи, тогаш ќе имаме еден посериозен одлив, уште еден. Тоа е последниот одлив што ќе се случи од овде. Потоа ќе биде пинг-понг, како што се гледаме во Хрватска, во Бугарија, во Романија. Но дали ќе биде фатален, веројатно е прашање. Фатален нема да биде никогаш. Но од друга страна, ако влеземе во таа приказна, тогаш што бараме во ЕУ, тогаш ајде да седиме сами за да тој дел ми е јасен. Еве, прочитам еден коментар од известен лик кој што се представува како познавач, вели Лисабонскиот договор е јасен. Членството во ЕУ е бинарен статус. Или си внатре со сите обврски и права, вклучувајќи ги ветото и гласањето, или си надвор. Секоја промена на овој принцип бара менување на основните договори на Унијата, што е процес кој трае со децении и бара консензус. Овдека е клучот, дали се залажуваме ние со ова? Не се залажуваме затоа што има модалитет како да се влезе во тоа. Преку членството во единствениот економски простор, каде што се Сакате да кажете дека во тој случај ние би биле нешто како Швајцарија, не во квалитетот на живот, Швајцарија не, Норвешка и Исланд и Лихтенштајн се. И Лихтенштајн, да.
Значи, тие затоа што беа дел од ЕФТА, значи, тие се дел од единствениот економски простор, не се полноправни членки на Европската Но унија. ова би значило дека Бугарија не може да не блокира се, да влеземе у практични работи. Со тоа што можно додека ние да доеме таму Исланд да влезе во унијата, она што не го следиме сега е дека заради овие геополитички проблеми што ги има, ова што беше со Гринланд, Исланд се почувствува загрозен. Иако не сакаше на времето на референдум сега гласа сака. против. Сега нагло им текне дека е добра идеја Сега сака, Европска. види, значи, пази, заканите глобални секојаш си го прават, одговорот е локален, нели? Така што Исланд може да не дочека на своја Европската унија, не само нас, него сите овие, да. Но да го расчистиме делот со бидејќи еве, дали е возможно види, тоа е Бугарија или некој да не блокира? Тоа е прашање, тоа е веќе тоа е прашање кое што ќе се реши во рамки на нашите договорни односи што ќе ги правиме додека тече овој процес. Добро? Да. Затоа што логиката на овој процес тоа е вели, друго. вие влегувате веднаш во единствениот пазар, како што го нарековте вие, а потоа со текот на отварање на поглавја ќе добивате нови статуси. Не, тука сметам дека во овој дел ќе треба да дојде до вештина, нели, македонска дипломатија. И мислам дека тука треба, нели, да се направи неколку вешти потези кои што ќе оневозможат овие чудовишни идеи кои што беа од другата страна на границата да се реализираат во рамките на овој процес. Во кој смисол? Може ли малце по... Зборувавме тие условни амандмани и така натаму, значи амандманот да стапи на сила и да почне да се реализира во моментот кога ние ќе имаме еднакво полноправно членство во Унијата како и Бугарија. Премиерот рече дека минатата власт Меѓутоа, пак да всушност кажам, договори уставни измени, така ли? Да. Така што ние кога би влегли автоматски тие ќе стапат на сила. Во Европската унија, како полноправна земја членка, со ист статус како Бугарија. А тоа би можело да потрае. Па сега. Меѓутоа во меѓувреме, Но ова е за Бугарија пораз. Ова што кажа, сега се или ништо. Ако е се или ништо, до сега сме имале ништо. Така што Подобро е парче. па не е парче. Всушност ова е клучното парче. не е парче, Ова е е. лавовскиот дел, така Не е му лав- доаѓа. ова е суштината. Ова е суштината. Ќе се поврла чувствата на некои луѓе, добро, ќе преживееме. На кои луѓе? Па еве на некои што се еу фанатици или не знам на љубители на види, единствено ќе бидат повредени 7 политичари во Македонија. 1 еврокомесар и 7 европратеници. Па можеме и без нив во некое време. Ќе дојде нивното време, ме разбираш? Добро. Меѓутоа, зарем Бугарија нема, очекувано е Бугарија на ова да вложи сериозен отпор. Значи, целата нивна политика кон Македонија веќе години наназад е апсолутна блокада додека не добијат се што сакаат. Доколку во центрите на одлучување на Европската унија Ова е важно. е донесена одлука за членство на Македонија на Македонија. На целиот Западен Балкан и Украина и Молдавија, отприлика тоа е пакетот. Гледаме во сите премиерот каже една варијанта која што досега не сум ја слушнал, дека наводно без Босна, Косово и Србија. Меѓутоа, главно се зборува за сите. Главно се зборува за сите 6 земји од Западниот Балкан и Молдавија и Украина. Значи, доколку таа одлука биде донесена, што ќе ја спречи таа одлука? Еве, Словенија се обиде да ја спречи Хрватска да влезе во Унијата. Да, некој ќе рече поради Што? многу по-неважно прашање. Еден залив тамо околу кој се мафтаат со За нив рибите. беше значајно сега. Па добро, беше значено. беше Меѓутоа на значено, Бугарија овој не баре не може да живеат без без Македонија да остане бугарска. Ако идејата дојде многу јасно и гласно дека целиот Западен Балкан влегува, Бугарија ќе спречи тоа. Или Грција можеше да спречи, ако донесе одлука дека ние влагаме со Словенија, Грција тоа ќе спречиш. Малце да бидеме реални. Мислам, пази, ако ништо друго, емисијава ја правиме на или утре, кога е? 4 годишнината од војната... Денеска, 24. Денеска е. Па, за 4 години, белким бе некои лекции однесовме. Кој е тој што ги носи одлуките во светот? Тоа ми е јасно. Добро, но Нешто... но многу ако има во цела оваа приказна. Јас согласувам, вие се обидувате да го објасните зошто е ова позитивно и добро. Јас во моментов доаѓам за да лобирам за една работа. Значи, и мојот став ќе биде таков во рамки на оваа дебата што ќе се води во институциите и во јавноста. Доколку единствениот пазар биде на маса, Македонија не само што треба да го прифати, Македонија треба да биде предводник на таа работа. Затоа што, пази, не е лесно. Во моментов, како што разбравме, одлуката е некаде во воздух, значи уште не е донесена, уште не е калцифицирана.
Значи, уште нешто се дебатира. Меѓутоа, пази, се наоѓаме во точка во историјата. Кога вратите на историјата се отвараат, пази. Процесите не течат постепено и одеднашка се будиме во некој нов свет. Не е така. Огромен дел од времето нештата си врват по некоја си логика и имаме една точка кај што имаме некои промени. Тие промени треба да ги почувствуваш и да ги зграбчиш. Еве ни се отвара една таква точка. Ајде да искористиме. Ајде да бидеме предводници на оваа работа. Затоа што пази, не случајно Рама и Вучич се излетуваат. Не се излетуваат, туку се изјаснуваат. Затоа што пази, и тие не викаат дефинитивно да не. Затоа што и ними ме јасно дека сето ова е во некоја рамка на преговори. Меѓу другото, еве гледаме, Виктор Орбан излезе, кажа дека има некоја хартија и рече дека ја блокира Украина. Една работа што не ја кажавме тука. Украина е клучот. Ова нема да се случува без Украина. Добро, и тоа е круцијален проблем сега, не е само случај. Тоа што ќе се даде на Украина, ќе ни се даде и нами на Молдавија. Зошто? Некои аналитичари велат, па добро, што ќе се случи ако Украина го добие тоа што го треба заради својата геополитичка важност, на балканците едноставно им се каже, дечки, извинете, ама Затоа што така светот не функционира, затоа што кога веќе е отворена политиката, кога веќе е донесена одлуката, тогаш се носи одлуката топтан за се што не е решено. Не е решена Украина, не е решена Молдавија, не е решен Западниот Балкан. Тоа е. Значи, сигурно нема Франција, или Германија, или Шпанија, знаеш, ај сега Украина, па утре Молдавија, па после се навраќаме на Западниот Балкан, па можеби ќе ги изоставиме Србија, не знам, Босна и Косово, па ни после ќе... Тоа така не иде. Значи, во моментот кога се носи големата одлука, топтан се носи, Украина е предводникот, во лош смисол. Војната, страдањето на тој народ таму, е тоа што ги отвара процесите. Но тука имаме многу ако Боцевски и во овој аспект. Не факт е. Украина е земја во војна. Тие треба да внесат во војна земја која што територија не држи. Мислам дека Виктор Орбан ќе видиме како завршат изборите, меѓутоа без Тој е во април, добро? Дека и за него пакетот, ако ги вклучува и земјите од Западниот Балкан, тој ќе ја поддржи. Затоа што е во негов интерес. Па добро, тој унгарски национален интерес е членство на Именно. Националниот интерес на Унгарија се покажува јасно во овој аспект. Така што Но со Украина има сериозни проблеми. Историјата се отвора. Треба да се искористи. Како што реков, пак да се вратам. Ако таа понуда биде нешто како Штефан Филе кога излезе со она хладот, ти текнува договор на како беше преговори, разговори на високо ниво. Тоа треба да се одбие, тоа не треба со индигнација да се одбие и да се исмее. И да се каже луѓе, дај сериозни сме више толку години. Не играјте така. Не играјте така, знаеш, сега нема за кикирики да продаваме држава тука. Нема вера за вечера да продаваме. Како беше? Значи, не бива таа работа. Но доколку суштината биде вставена внатре, а тоа е единствениот пазар, не треба да се размислува воопшто, треба да се прифати. Добро, но според вашите сознанија, со оглед на тоа дека сте долго време во дипломатијата и генерално имате ајде да речеме пристап до некои канали. До кој ниво е стигнато тие преговори на тоа највисоко ниво моментално во... Па како што реков, мислам дека во моментов е во создавање одлуката. Ова не е исфрлено туку така, тоа е сигурно. Не му текна на некој случајно, него веќе е разговарано до негде. Премиерот го става на маса за да го дискутираме. И еве сам помагаме и нему и помагаме на државата. Значи, ајде да ги оставиме овие партиски препукувања. Те ради вас е закочена, не е закочена европската интеграција затоа што нема шанса Македонија да напредува едноставно. Да се разбереме. Доколку во 2027 година имаме шанса, заедно со другите земји од Западниот Балкан, Украина и Молдавија, да влеземе во единствениот пазар. Не треба да мислиме, треба да зграбчиме таа шанса и да го реализираме тоа. А сега ќе докажеме на друга работа. Ако тоа се случи, нема да потрае многу време, ќе бидеме и полноправна членка. Што неодржливо е. Затоа што процесот веќе е тргнал и нема враќање. Неодржливо е. Значи, која земја била исфрлена од заедничкиот пазар? Не знам за таква.
Само она која што доброволно се повлекла. Тоа е Британија, добро. Не, Алжир во 62 која се отцепила од Франција, зашто бил Добро, тоа е колонија, Ама сега не е тоа колонија, не, како колонија. Па историчар си, арандисман бил. Па во ред, ама се знае дека како Алжир тоа? не бил дел од Франција без разлика Со сега. 4 милиони црни нозе, французи во како тоа, состојен дел на Франција бил. Добро, сега ги имаат во Франција. Сега ги имаат во Франција сите тото. И пази, и да се разбереме, никогаш не било врзано со критериумите, секогаш било врзано со геополитиката. Европската унија ја прават 6 разорени земји, нефункционални демократии, нефункционални економии. Германија, Франција, Италија и Бенелукс во тој период кога ја прават Европската унија, земји што не може грејење да му обезбедат на својот народ. Храна не може да му обезбедат без маршалови. Без американска помош, така е. Зошто влегуваат после Британија, Данска, Ирска и така натаму? И Британија прво ја откачил Шарл де Гол 63-та. Зошто Британија сака да влезе? Затоа што после Суетската криза више Британија не е светска сила. А Британија е сосема свесна каде е низиниот пазарен потенцијал. Сите идеи ги пробале. Ке правеле англосфера, никој не сака да прави таква економија. Ке правеле Commonwealth, никој не сака да Тие прави. влегува 73-та, ако не се Да, лажам. точно. Меѓутоа сега прашањето е што Британија па излезе. Тоа е најкатастрофална одлука што ја донел било кој народ во својата историја и од најпогрешни позиции. Некои велат многу се паметни британците, бидејќи Аха, имаат да, многу сигурно. вековна историја Сигурно, на сигурно. исклучително искуство и Сигурно. знаат нешто. Сигурно, Знаат нешто. Сигурно. Не, само види, Британија се многу паметни само заради тоа што знаат да го почитуваат гласот на народот. Добро, така е. Во еден момент, референдум се почитува. Дури така е. Кај нас не се кај почитуваше нас не се референдум. почитува. Не, меѓутоа, да се вратиме на Ајде, втора лига не е членство. Морам уште еднаш да ме интересираш Како овој не е статус. членство, бе? Вели да бидеш во собата каде што се носат одлуки, да не смееш да кажеш да или не е членство, тоа е Смееш. статус на наблюдуваш со обврски. смееш. А каков ни е статусот сега? Еве, тоа го објаснувам цело време. Значи сега не сме ни таму кај што се носат одлуките. Пази. Норвешка и Исланд. А Швајцарија има друго. Швајцарија билатерално. Швајцарија буквално за секоја точка прави посебен договор, затоа што така одлучува Така на референдум. функционираат Референдум ситуациите, е. Значи до моментот додека не почнат да дискутираат политичарите, нивните експерти од министерствата се внатре во собата. И тие придонесуваат со своји дебати, со свој влог. Нив ги нема само онаму кај што се носат одлуките. Политички зборуваме. Швајцарија е држава на неубедливо најдобро место што постои веројатно во светот. Меѓутоа целосно и согласена со единствениот пазар. Целосно. Значи, еве видете ги оние табели. Усогласеност на земјите со европското законодавство. Редовно која е прва земја? Норвешка. Која е втора? Швајцарија. Дали се членки на Европската унија? Не се. Меѓутоа тоа што се носи во Брисел како регулатива, тие го усвојуваат затоа што се дел од пазарот. Добро, да се знае на ваков начин. Ајде се согласувам. спогодбата за стабилизација и асоциација нас не обврзува да се усогласуваме кон секоја регулатива од Брисел. Затоа се овие вештачки дилеми, глупави дилеми се. Вели, што значи, еве сега па ништо немаме, па се усогласуваме. Од друга Тогаш страна, барем ќе имаш влог, од додека друга сме страна, се меѓународната одлуката. политика и така не е усогласена со Европската унија. Тука сме мислам чисти. Зборуваме за нашите Апсолутно, меѓународни односи. меѓутоа зборуваме еве и за овој дел. Например, која носи за телекомуникации Европската унија одлука што ние можеме да и нема да ја почитуваме. Како нема да ја почитуваме? Спогодба за стабилизација и асоциација имаме. Ако Мораме не ја да почитуваш, имаш проблем. На крајот на криштата, зошто ние па брзаме да ги воспоставиме овие работи? Ние сме земја и сите земји од Западниот Балкан сме во трка за странски директни инвестиции. Тие странски директни инвестиции главно доаѓаат или од земјите од Европската унија, или кога не доаѓаат од земјите од Европската унија, доаѓаат од земји кои што сакаат преку нас да влезат на единствениот пазар. Природно да. Зошто овдека прават погони? Затоа што од овдека, еве, например, Јужна Кореја сега бара шанси низ регионов. Затоа што така влегува во европскиот пазар, нели? И сега, пази, сега ни се нуди шансата, статусот што е сега, нели викаш се или ништо, што е ништо, да стане нешто. А тоа нешто е 98% од она што го сакаме. Тие 2% се комесарот и 7 европратеници. Па добро. Па добро. Да. Не мора. И еве надворешната политика која што и ваки и така Секако е усогласена, тоа ми е зборот. Тамо сме најчисти, мислам. И некои аспекти на политичката унија кои што се за жал не заживеани. Еве гледаме од причините кои што не се заживеани тие аспекти. Не само тоа, Европската унија, еве гледаме што се случува глобално.
гледаме дека има еден развод помеѓу Соединетите американски држави и Европската унија. Добро, а тука имаме малку еден проблем ние, ако така Немаме смеам да проблем, кажам, види. затоа што ние сме прилично силно врзани со Со САД. 80% трговска размена со Европската унија. Со Америка и ништо, со добро, непостоечка се знае каде сме ние. Значи во моментот кој Европа ќе почне да ја гради и таа своја безбедностна димenzија, што ќе правиме ние? Со Америка ќе остануваме? Па добро, гласавме во Обединети нации по американски терк. Таму каде што немаше усогласен, значи ајде и тоа да го расчистиме. Значи Македонија кога има усогласена заедничка европска политика, секогаш Ја поддржува целост. Точно. Кога секоја земја размислува за себе и ние имаме свој став. Тоа е Да. И чисто. сега, во моментов, ставот го согласуваме со американски држави, може утре за утре нема да го согласуваме, може ќе има некоја резолуција против нас, ќе гласаме, нели? Значи, сакам да ти кажам, значи, ние сме, баш кај економијата има некои своји текови, географијата има некои своји текови. Не може ние Македонија да извадиме од овдека да ставиме на некој друго. Тука сме, така? Ма не зашто некој би сакал воопшто. Да. Не... Значи, во моментот кога се случува и развод помеѓу Соединетите американски држави и Европската унија, во моментот кога се менуваат глобалниве текови, значи ние сме земја која што може да се прилагодува кон тоа. Ако сме внатре во единствениот пазар, тоа значи дека ќе почнеме полека и овие, не полека веднаш, да ги добиеме и овие политички, безбедносни и други димензии, што се битни, клучни се за Европа. Ајде, еве сега, гледате, на пример, ова што се случува, ова триење од една страна, нели, Србија, Унгарија и Република Српска ќе правеле некаква си воена соработа. Од друга страна имате Албанија, Хрватска и Косово, така да. е? И после ни е чудно зошто 2027 ќе не примат сите топ 10. Ај после прави ирелевантно е. Ако се влезе во Европска унија заедно. Ирелевантно е потоа. Да, меѓутоа вие упорно инсистирате дека ова е процес топтан, како што го нарекувате вака народски. Меѓутоа, она што излезе во јавноста, а го каже и премиерот повторно, беше Украина, Црна Гора, Албанија и Македонија. И да е така, ни одговара. Значи, како и да е. Во двата случаи сме ние во игра, па како и да е. Одлично, нели? Идеално е за нас да е цел Западен Балкан, Украина и Молдавија, нели? Идеално е. Но објективно може ли Украина, пак повторно бидејќи ние зависиме од Украина, самиот реков Ама не дали може, него тоа е. Значи, договорот за мир ќе вклучува украинско членство во ЕУ. Но договор за мир се уште е далеку Боцевски, реално преговараат како да не ќе да преговараат сега реално. Без разлика, Европската унија сака трајно да врзе Украина во својата структура. Тоа е Но невозможно. Русија тоа не сака да го дозволи. А Русија држи 20% од територијата и напаѓа. Русија не сака да го дозволи членството во НАТО. Така, они формално рекоа дека во ЕУ окей, не, меѓутоа во ЕУ додека е ваква. А кога се претвори во ЕУ во тоа е друго. безбедносен систем. Тоа е друго, чека уште не е. Да. Токму денес излезе една информација од руска страна, Ајде. што не мора да значи дека е точна, меѓутоа руската тајна служба веројатно обзнани, а потоа се јави портпаролот на Кремљ дека Франција и Британија имаат намера да ја дадат атомска бомба на Украина. Чекај се. Значи, ова дојдев тука за друга тема, така Да, меѓутоа ова прашање станува многу нема да ја дадат. Ајде. Кој ќе си игра играчки со нуклеарна Па, сила имено. до себе? Ајде, мислам. Восте се, ова се претпоставам некој од оние сајтови што Не, ова се официјални изјави од Кремљ, но како и да е. Сакам да кажам, работата таму е многу сложена. Зборуваме за реални работи. Ама реално војна има Види, проблемот знаеш што е. Колку трае подолго оваа војна, за жал. 4 години веќе трае. Никој не Колку очекуваше. трае подолго војнава, се создаваат предуслови за еден многу поширок конфликт. Тоа е опасно. Нормално. Опасен конфликт што не дај Боже да ја вклучува Соединените американски држави и Европската унија или што и да е. Не дај Боже тоа да се случи. И конвенционална и неконвенционална војна таква може лесно да склизне во не дај Боже, Катастрофа, нели? така е, да. Така што Сега го имаме Иран, онде и тоа е опасност. Меѓутоа, еве, војната е кризата и шанса. Се пропуштија многу кризи. Да се вратиме на зошто не ни беше на себе 2003 година да текнува беше на Солунска перспектива. Добро. Зошто нас не ни беше овозможено членство? Чекам одговор од вас. Заради тоа што имаше референдум во Франција и во Холандија кај што гласа против референдумот и на тие анкетите испадна дека проширувањето се смета како проблем кој што луѓето го гледаат за проширувањето на унијата, а политичарите се преплашија од тогаш ја провлекоа Хрватска од причини Затоа што Германија толку многу инсистираше. од лоши причини, можеме да кажеме, хантиктонијански, нели како беше
Европа била до таму дека што имало нели католици и така натаму. Сега Бугарија и Романија не знам како. Не се баш некои католици, И добро. Грција, да, и Кипар. Ама сакам да ти кажам еве дека Но да имаше страшен лобист во Германија и таа го се остави тоа провлекла. што го бараш. Иако заедно тргнавме сите, нели, ние бевме и пред нив. Значи тоа што се преплашио од референдума више не сака А да кој вели го дека пратам. сега не би можел да се појави некој референдум? Нема да има се. Нема да има се. Во вакви невралгични моменти? Не, друга е ситуацијата сега. Значи војна е бе. Знаеш, војна е, Тоа драга. значи дека никој нема да го интересира што мислат французите за ова прашање или нема. Или некоја данска можеби, не знам. Французите ја поддржуваат членството, еве на анкети ве гледаш. И имаат поддршка и кон Украина и кон Но ако сме реални, сакате да кажете, ако ја има таа фамозна политичка волја на врвот, Така е. никакви референдуми, никакви ништо. притисоци од мали земји, Нема никакви тоа. ограничувања не може тоа да го спречат. да бидеме реални, се да зборуваме машки нели? Или Така, женски. тоа дојдовме. Сега, Не е битно, дојдовме да разговараме директно. Да, значи директно разговараме. Ако, пак повторам, ако единствениот пазар е во пакетот да се прифати, да не се мисли. Без разлика на другите недостатоци. Без разлика. Па нема недостатоци, ве Драган. Се обидам тоа да го објаснам. Види, ајде прашајте го еден Хрват кој му се тие 15 евро претеници. Да, никој не Колку знае може да таа ги работа. набори? Или еден словенец колку се тие 7-те него. Тие вредат тамо затоа што имаат огромни плати за нив самите, Или, конкретни еве, привилегии. ние знаеме еврокомесарката за проширување. Така. Кај Калас? Не, Марта Кос, извини. Марта Кос, Каја Калас. За надворешни работи, да. Меѓутоа, еве прашате во Словенија дали некој знае како се вика еврокомесарката и кој портфолио го има. Иако е нивна, да. Освен луѓето во политиката, кој друг знае таа работа. Затоа што не се однесува на нивните животи. Тоа што се однесува на нивните животи околу нивната влада сега. Тоа го знаат. Тие нели кај нас нели дека во развиените држави не се ги знаат премиерите, многу добро ги знаат. Не би били развиени да не се ги знаат премиерите. Значи, се враќаме на темата. Единствениот пазар е светиот грал кој што ни беше потребен уште на почетокот, уште кога се самостојувавме, уште кога стававме да влеземе во ЕУ и во НАТО и така натаму. Тоа беше тоа. Тоа е суштината. Тоа е борбата. А демократските принципи, Ама ги имаме, водењето на ама правото. ги имаме. Види. А вие кога го слушате овој известувачот за Македонија, па ќе ви каже германецот, па правосудството не е мрднато. Значи, Сега мора да ги земе членство- сите значи, аспекти. Тоа не се случува со членство. Сега ја гледаме Романија, ја гледаме Бугарија, ги гледаме сите други земји. Добро, нив ги Полска примија, ја гледаме факт е некако. дека ги примија Еве, на сосема Полска без разлика на оној економски развој што ги има. Што е факт. Факт, постојано има некоја афера околу функционирањето на нивното судство. Значи, судство не се создава со декрет, па сега, знаеш, од денеска бевме за никаде, од утре сме супер. Тоа е бара традиција, бара... Меѓу другото, членството во еден поширок систем, како што е Европската унија, ги забрзува овие процеси. Затоа што не може вие да ги создава притисок врз судовите да одлучуваат правично. Затоа што, пази, што и да сакаме да зборуваме, економијата е клучна. Вие, ако имате судство кое што не овозможува функционирање на пазарот, вие имате тотално дисфункционална држава. Нема тоа никој да го дозволи. Дали имаше некој судски спор каде што изгуби некој голем инвеститор кој што дојде во Македонија? Не. Зошто? Па некој ќе рече тие се мокници, не го Не, спореме. зошто? Еве, прашањето е зошто. Кога доаѓаат, што сакаат инвеститорите? Го сакаат нивниот правен систем. Еве ти го. Влеземе ли у пазарот, тоа е правниот систем. Не дека го немаме, ние затоа брзаме да се согласиме со правилата на Европската Сега уште едно прашање, Ајде. што овдека ми паѓа на памет. 2027 делува речиси нереално, тоа е сега, за една година. Од друга страна, преговорите се во некоја фаза која што ние не можеме точно да знаеме во моментов у каква се. Кога премиерот вели една година, за една година треба шефовите во Европската унија да го смислат начинот, системот, а кај нив бирократија е секогаш во прашање. Драган, бе, пак нели зборневме на почетокот, зошто да не влегуваме теорија заговор за службите? Ма не е теорија на заговор, Службите реално. што спроведуваат? Тоа што политичкиот врв го замислил. Ако политичкиот врв ја донесе одлуката, бирократијата ќе ја спроведе. За неколку месеци. Па тоа е што Иако обично им треба 10 години за капаче од како се вика од А тоа ќе чешињата. продолжи. Тоа ќе продолжи. Ама види, тоа што го кажуваш. Ајде да дадеме пример. Зошто тоа усогласување тече. Оние косилки не ги знаеш, што вртат у круг со тоа кончето, Да. така.
Во некои земји се произведува тоа кончето да иде во смер на казалките на САД, другите обратно. И сега седнува да прават директива на ЕУ. Нели, кој е исправно, едново или другово? Додека се дојде до решение дека едното и другото е исправно, поминале 2 години. Ама кога ќе се донесе директивата, како компанија можеш и овие да ги произведат. Тој како кардиналите во среден век кога се расправали дали ѓаволот може да помине низ. Не е така, тоа се од игла. Тоа што се расправале кардиналите се глупости, овдека се реални работи, некој губи пари. Пази. Овдека се, значи за тие расправи што се во Европската унија се реални работи. Но разговорот ми е таа страшна администрација и бирократија. Оние текстови што ги пишуваше, веселите текстови што ги пишуваше Борис Џонсон кога новинар за Телеграф, тоа не постои. Тоа дека нели краставици требало да бидат нели свиткани или не, тоа не. Тоа он се измислуваше глупости кои што му ги читаа, му ги примаа во Британија, немаше кој да се спротивстави затоа што мислеа дека е глупост, ама требало, нели? Тоа не постои. Меѓутоа, се што е расправија таму е врзано со реални пари. Со функционирањето на пазарот, што ти го кажам. И има уште цели сегменти, еве гледаш, Мерц вели дека во делот на финансиските услуги допрва треба некои работи да се решаваат, така? Значи, не е едноставно. И во услови на федерација не е едноставно. Во Америка, види, ние на Врховниот суд му ги знаеме одлуките за човековите права. Главното производство на одлуки што ги прави Врховниот суд меѓу друго тие арбитражи, нели, таа меѓудржавна трговија меѓу сојузните држави во Америка како се одвива и така. Тоа нас не интересира, па затоа не го следиме, да. Така ли? Меѓутоа тоа е реалниот живот. Тоа што го збори за капача дали се врти навака или натака, некој губи пари. Замисли да реши Европската унија дека навака се врти, да треба се затворат, да треба нови машини да се купуваат. Губи некој пари. Милиарди буквално. А не е компетитивен. Не ги вулгаризираме, значи објаснуваме, значи европската регулатива извира од функционирањето на заедничкиот пазар, тоа е тоа. Директивите што ги согласуваме, за тоа ги согласуваме. Зошто еве во тој дел, нели, судството и обвинителството се дел, зошто се дел од политичките критериуми, зошто не се дел од акито? Па нема аки за тоа. Дајте ми директивата за тоа како треба да се организира суд на Европската унија. Нема. Судот е национална работа. Дајте ми директивата за здравство. Како треба да изгледа една болница? Има ли директива европска? Нема. Не е врзано со пазарот. Тоа го видовме во времето на ковид како функционираше. За образованието, еве. Освен ова, дека треба да има мобилност образованието, што друго? Нема аки. Каде е акито, кај економијата? Акито е збирката на европското законодавство. Се ме нервира вака, знаеш дека сме еден од оние кои што живци кине кога слушам, нели, дека некој сака да се прави паметен со тоа што мисли дека потребува англицизми или француски збори, меѓутоа јас би се вратил повторно на реал политиката. Бидејќи сме сосема на крајот на емисијата. Боцевски, за да има таков договор, би требало одлуката да донесат веројатно 4 до 5 најголеми земји во Европската унија, кои што дефинитивно ќе речат така. Меѓутоа, Макрон е на стаклени нозе објективно во Франција. Сега мора да поставиме прашање. Без разлика, Макрон, види. Мерц е навлезен во некој милитаристички момент. Франција има президенцијален полупредседателски систем, меѓутоа полупредседателски систем со многу силна екзекутива, со многу силен председател. То не е спорно. Сакам да кажам дека е можно ли е тој дискрепанцата на интересите на овие неколку најголеми земји може да донесе. Во однос на ова прашање нема. Тоа ме интересира да се каже. Дали има или нема? Дали Германија ќе рече извинете Франција сака, ама нас не ни одговара или обратно? Или една Италија, Мелони има сосема поинаква политика од таа на Макрон. Абе види се, ако гледаме проширувањето со посткомунистичките земји дојде меѓу другото и геополитички. Франција уплашена од тоа дека Германија ќе стане уште поголема со Источна Германија, на крај Митеран и Кол се договорија дека треба да влезат и овие другите со цел Германија како економски џин да се врзе во една структура каде што политички нема да биде доминантна, нели? Да, и да друга економски ги разби сите. Односно, ама без разлика. Политички кој е тој што највеќе се прашува Европската унија? Се уште Франција. Се уште е Франција. И тукму затоа види нашиот фокус на политикава треба да биде Париз. Париз е еден од најзапоставените градови во македонска дипломатија од почетокот на нашата независност до денес. Што е многу чудно. Не треба. Што е многу чудно. Не треба. Таму се носат одлуките. Види, нас може да не фрустрира Франција колку што сакаме. Може која земја тоа не го менува фактот дека е важна, така. Мора да бидеме практични и прагматични. Колку повеќе не запознат, толку подобро за нас. Колку повеќе сме присутни во Париз, толку подобро за нас. Таму се носат одлуките.
во Брисел, еве, тие кулуарските муабети, вика, ако сакате да добиете некоја политика, што треба да направите? Треба некога се јавите во Елисејска палата и да кажете дека тоа е против интересот на некој сегмент од француското општество, по можност против француските земјоделци. Клучот е таму, Умира земјоделците, политиката, нели? да. Не, зборам сегмент кој што нели е значаен. Зошто го зборам? На национално ниво се односат одлуките. Не верам, види, да е до Европската комисија, ние одамна ќе бевме земји членки. Не им одговара тоа, ама не носат одлуки таму. Го пимплаат, еве. Иако многу мина мисли дека таму се случува се, па ја колнат Европската комисија, не баре... Нема потреба тоа. Види, нашите, значи, понекогаш емоциите треба да си ги зауздаме. Да, точно. Светот на политиката е светот на неправдата. Но ти 35 години трпиме невра. Тоа е Види. За историјата е ништо, за нашите животи е многу. Да, меѓутоа, тоа е цената на пораѓање на една независна држава. И Што било не сме го полесно сватили во тогаш, да. текот на 19 век на србите, кога почнале да се градат својата држава, поголем пара спробираат на 100 пати. Или на бугарите на преминот од 19 во 20 век. Малку катастрофи им се случи на нив, да не збориме за модерна Грција, модерна Турција и така. Види што све не им се испослучува. Па тераат. Истото, значи, има цена тоа. Значи, државата ти е неопходна. Државата е возможува слободата и демократијата, не е обратно. И почитувањето на човековите права. Државата е возможува таа заедница каде што ми доаѓаат до израз нашите квалитети или неквалитети и така натаму. И борбата за таа држава, нели, е таа што ја прави политиката, не е овие работи кои што сега ги следиме со груби, се враќаме на почетокот на емисијата. И меѓу другото, види, ова е затоа моја мисија со тебе беше еден влог. Доколку пак се вратам. Добиеме понуда, не смееме да одбиеме. Не само тоа, треба да бидеме предводници на таа работа, се случи. Добро, некој Значи, ќе рече, тоа- можеме да се излетаме, се смислитувале и друг пат. Како ќе се излетаме, што и да се излетаме, што казна ќе да видиме. Само кажуваме дека ја разбираме работата, дека знаеме знаеме кој е националниот интерес, напротив, дури е поубаво. Испаѓа дека знаеш, сме прочитале што е Европската унија. Тоа значи дека нема да има национално понижување, нема да има, не знам, ако ги немаме оние елементи што толку многу сега се овакво. За тоа ќе зборуваме кога ќе дојде крајот на процесот. Претпоставам дека крајот на процесот ќе има некои драми поново. За сите нас, не само за нас, него и за Црна Гора. Нема да заборават соседите. Сигурно. Сигурно ќе има некои драми, ама чекај, пред да дојдеме до драмите кои што ќе бидат епизодни, ако одлуката е донесена, така? Ај прво да се погрижиме одлуката да биде донесена и да дадеме се да олесниме таа одлука. Ивица Боцански, благодарам за гостувањето. Мислам дека беше насушно потребно да се даде еден ваков коментар на тоа што ни се отвара, како што видите, историска можеби шанса и дека можеби не треба да се пропушти. Верувам дека ќе има многу коментатори кои што ќе бидат против, меѓутоа затоа сме тука како И треба да ја не сум тој што ја не бегам од дебата, мојот стил е таков. Не сакам дебата, сакам остра дебата. Сакам онака, нели, жестока дебата, затоа што види, ако нема дебата, проблем има тој што носи одлуки. Значи сите килави одлуки донесени во Македонија, сите неуспешни одлуки биле тие што паднале од небо, кои што не биле предмет на дебата. Дајте да ставиме на маса одлуката, дај дискутираме, па на крајот ќе ни се укаже патот. За ова се согласувам. Боцански, благодарам уште еднаш, а почитувани гледачи, ви благодарам и на вас за вниманието со кое што не следевте утре во 15 часот нормално е репризното издание, а јас ќе закажувам нова средба со мене и со нови гости утре вечер во 22:30. До тогаш пријатно.